Покрај двете нови студиски програми, социјална и рехабилитациска педагогија и преведување од англиски на македонски и од македонски на англиски јазик, идните студенти ќе можат да одберат уште четири студиски програми на Педагошки факултет. По пауза од три години, за годинава повторно активна студиската програма Воспитувач. Оваа академска година на Педагошкиот факултет во Битола ќе се запишуваат студенти на шест студиски програми. Станува збор за следните студиски програми: наставник за одделенска настава, воспитувач, социјална и рехабилитациска педагогија, англиски јазик и книжевност, преведување од англиски на македонски, од македонски на англиски јазик и имаме една заедничка студиска програма со Техничкиот факултет од Битола, информатика и техничко образование. После пауза од три години, за прв пат во оваа академска година ќе се запишуваат студенти на студиската програма за воспитувач, односно за едуцирање на кадри за потребите на детските градинки. И годинава очекуваат голем интерес за студиската програма по англиски јазик и книжевност. Особен интерес матурантите покажуваат за студиската програма по англиски јазик и книжевност, која што продуцира кадри за потребите на наставата по англиски јазик во основните и средните училишта. Се надевам дека оваа година новата студиска програма за преведување од македонски на англиски и од англиски на македонски јазик исто така ќе предизвика значаен интерес. Потребни документи за пријавување се пријава за запишување, оригинални свидетелства од сите класови, оригинално свидетелство за завршено средно образование, документ диплома за положена државна матура или за положена училишна матура или за положен завршен испит, извод од матичната книга на родените и доказ за државјанство на РМ. Вкупниот планиран број за запишување на нови студенти на Педагошкиот факултет е 125. Првиот уписен рок за идните бруцоши е на 15, 16 и 17 август.